Премиерот се смени праксата воспоставена последниве години, шефот на владата да не го посетува гробот на Гоце Делчев на годишнината од неговата смрт сепак не се промени. Позаев и Ковачевски реши да одбегне црквата Свети Спас на 4 мај и тоа во моменти кога Македонија преговара за промена на историски факти по барање на Бугарија. Една од историските личности е токму Делчев, за кого официјална Софија бара да сме признаеле дека бил бугарски револуционер. Иако историските факти говорат друго, а тоа е дека Делчев се борил за слободна македонска држава, нашата власт минативе години почна се откажува од нашиот најголем историски херој. За екс-премиерот тој стане бугарски покрај македонски револуционер. Гоце Делчев е револуционер и за българите и за македонците, кој што се борел и за слободата на Македонија, и за Одринско, и за се. И тоа е апсолутна реалност. Одличен мегдан е нашиот историски, заеднички јунак Гоце Делчев. Да го немаше Гоце, требаше да го измислиме за да биде мост на пријателство помеѓу двете земји. Токму на чествувањето на годишнината од смртта на Делчев пред 2 години, владината делегација предводена од тогашната министерка за одбрана Радмила Шекеринска доживеа непријатна сцена поради која реши да не дава изјава за медиумите. Не и се допадна кога луѓето почна да скандираат никогаш северна. Благодарам. Тогаш да мислам дека можеме да договориме на вториот настан. Димитар Ковачевски наместо во улога на премиер да се појави на гробот на Делчев реши само да напише статус на Facebook во негова чест. Гоце Делчев беше лидер кој застапуваше вредности за обединување околу идејата за независна македонска држава, кој ги споделуваа прогресивните сили на целиот тогашен Балкан. А неговите идеали и заложби остануваат наша заедничка обврска да продолжиме да ја градиме државата како демократска и економски напредна земја. Ковачевски гробот на Делчев го избегни на 4 февруари кога се одбележуваа 150 години од неговото раѓање. Тогаш премиерот беше во странство. За разлика од претходниве години, оваа година во црквата Свети Спас се појави македонскиот председател Стево Пендаровски, кој исто така испрати порака преку Facebook. Тој не е само апостол на македонската револуција. Тој е светски хуманист со високи интернационални и космополитски погледи. Последен пат во посета на гробот на Делчев во улога на премиер беше Зоран Заев, но не беше сам, туку заедно со претходниот бугарски премиер Бојко Борисов на 1 август 2019 година.